МК од табличките на возилата заминува во историјата. Почнува издавањето на новите регистарски таблички со ознаката северна. Замената на старите регистарски таблички со новите ќе се врши постепено при регистрација на возилата. Денеска во станиците за технички преглед беше раздвижено, но граѓаните сѐ уште не добиле нова табличка за возилото. Велат дека мора да се помират со фактот дека трошокот ќе падне на свој грб. Оно се знае, све ќе удри по џепот на граѓанинот. Државата не ми се верува дека ќе финансира нешто или ова. Дека ќе го покрие трошокот. Ние самите пак ќе бидеме оштетени. Како да? Ја променивте табличката регистрациска? Не, не, сѐ уште не. Сѐ уште не. Ќе има сега нови измени со дополнителни трошкови, како го оценувате? Претпоставувам така треба да биде. Не знам што да кажам. Новите ознаки први ќе ги добијат автомобилите кои за прв пат се регистрираат, или пак ако старите таблички се изгубени или оштетени. Сите останати, според правилникот, најдоцна до февруари 2024 ќе мора да направат промена на табличките. За нив ќе треба да платат 1450 денари со сообраќајна книшка. Од МВР за Алфа велат дека новината стапува на сила 4 месеци од влегување во сила на уставните амандмани. Согласно насоките на владата упатени до Министерството за внатрешни работи, во извадокот од нацрт записникот од 120-тата владина седница од 12.2.2019 година, согласно која МВР се задолжува да започне со издавање на нови регистарски таблички во рок од 4 месеци од влегување во сила на уставните амандмани и уставниот закон, ја информираме јавноста дека Министерството за внатрешни работи почнува со издавање на регистарски таблички со ознака НМК. Обврската за замена на табличките на кои е досегашната ознака МК со новата НМК произлегува од договорот од Преспа со кој се реши спорот за името со Грција. Инаку, од стапувањето на сила на Преспанскиот договор, досега се даваа бесплатни налепници со ознаката НМК на граничните премини при влез или при излез на возилата од Македонија. Покрај автомобилите, таблички со НМК ќе имаат и автобусите, камионите, моторциклите, тракторите, иако некои од овие возила никогаш не излегуваат од земјата. Инаку, според правилникот, сите возила ќе мора да имаат регистарски таблички со ознаката НМК најдоцна до февруари 2024 година.